ВМРО-ДПМНЕ манипулира и етикетира, обвинија денес од СДСМ и побараа од владеачката партија да ги слушне работниците и да ги покачи минималните плати. ВМРО-ДПМНЕ пак сметаат дека барањата на синдикатот се нереални и политички координирани од СДС. Па ова што го слушаме од претставници на ВМРО-ДПМНЕ е класична манипулација. Класична стратегија на ВМРО-ДПМНЕ е секогаш кога не можат да решат проблем кој што навистина треба да се реши, како што е во овој случај покачувањето на платите. Она што го слушаат од владините претставници, граѓаните не го заслужуваат. Работниците не заслужуваат ваков одговор, не заслужуваат да слушаат етикетирање, изговори зошто не може да се реши нивниот проблем. СДС признаа дека го координираат Сојузот на синдикатите на Македонија, барањата на синдикатот се нереални и политички. Сања Лукаревска вчера на пресконференција од Собранието призна дека СДС го координира ССМ и дека имаат состаноци во синдикатот. Она што не го кажа Лукаревска е дека на тие состаноци е договорен малициозниот и деструктивен пристап кон државата со цел да се нанесе колку може повеќе штета.